Нови инвестиции на јавното претпријатие Исер во Штипската бања. Наскоро овде ќе има ново хортикултурно уредување и воведување на услуги за посетителите кои досега немале можност да ги користат. Подот на бањата комплетно ќе го средиме со камени плочки, да се добие, да биде автентичен на стилот на самата бања и хортикултурно ќе го досредиме она што не е средено и ќе направиме уште една нова фонтана. Исто така, овде ќе биде воведена физикална терапија, односно ќе имаме и воведено и масажа за самите гости, а во наредна фаза на самата бања ќе имаме и еден отворен базен, кој што ќе биде со геотермални води, додека работиме на еден проект со Република Бугарија, со една општина од Република Бугарија, за правење на одредени мали базенчиња во самиот рит овде на самата бања. Претходно овде беше сменета целата водоводна и електрична инсталација, се реновираше машката, женската бања и делот за престој, а целосна реконструкција имаше и на тушевите. Се во ова овде носи се повеќе посетители. Стално доаѓаме, и водата е за мерак, убава, и базенто, и чисто, хигиена, за мерак е. Многу убаво, чисто е вода, убаво. Освен од Штип и околните градови од регионот, Кежовица е се поатрактивна и за странски туристи. Што се однесува до гостите и сместувачките капацитети, дека нашите капацитети во летниот дел се полни и оваа година, значи, забележуваме, значи, гости од Далечниот исток, додека од оние околни балкански земји е редовна посетеност и оние пошироките европски земји. Инаку, на годишно ниво бањата Кежовица ја посетуваат околу 70.000 граѓани. Со новите инвестиции се очекува бројката да се зголеми за најмалку 30%.